Здраво на сите! Добродојдовте во најновата епизода на Шорткат. Јас сум Гоши и денес ќе ви ги представам најважните вести и настани од изминатата недела. Еве зашто ќе зборуваме денес. Во Скопје се одржа првиот концерт на инклузивниот хор на лица со Даунов синдром. Два дена по објавата на интервјуто со 16-годишната Мија Чичкарик, која боледува од диабетес, Министерството за здравство започна со набавка на сензори за безболно мерење на гликемија. На 31 октомври во Глазгов почнува 26-та конференција за климатски промени. Светските лидери треба да се согласат за намалување на глобалните емисии на стакленички гасови. Останете со нас, Шорткат почнува веднаш. Минатиот викенд во Скопје се одржа првиот концерт на инклузивниот хор на лица со Даунов синдром. Во придружба на звуците на гитарата на Јоана Ристеска, тие испратија гласна порака, дека ја сакаат уметноста и сакаат да се дружат со неа. Тие се упорни и напорно работат за да ги постигнат своите цели. Со овој концерт покажаа дека имаат големо срце и дека со поддршка од нивните родители може да бидат поуспешни во многу области. Концертот беше организиран од Сдруженијето на лица со Даунов синдром, Трисомија 21 и колектив Ветерница. Два дена по објавувањето на интервјуто со 16-годишната девојка Мија Чичкарик, која боледува од диабетес тип 1, Министерот за здравство Венко Филипче најави набавка на сензори за безболно мерење на гликемија. Мија во интервјуто за Мета рече дека најголема желба е сите деца кои имаат диабетес да добијат сензори за гликемија за да не ги болат прстите од боцкање со мерачите кои се користат сега кај нас. Мија е ученичка во гимназијата Орсе Никола во Скопје. За ювенилниот диабетес тип 1 нема друг лек освен инсулин. Погледнете во краткото интервју со оваа храбра млада девојка. Значи, ја живеам, се соочувам со диабетот веќе 10 години. На почетокот морам да признам дека беше навистина тешко и за мене и за моите родители. Но уште на самиот почеток се научив сама да се боцкам, сама да си ја мерам гликемијата. И еве веќе после 10 години сама одам во средно, се боцкам, немам проблем да се немам проблем во средината. Сите ме прифатија, сите професори се коректни со мене. И секој ден, значи, примам инсулин 4 пати во денот, ги мерам гликемијата најмалку 10 пати. Така изгледа дена. Да, сега во моментов имам, бидејќи моите родители ми ги набавуваат од странство. Веднаш по интервјуто ме повикај министерот за здравство, не прими со мајка ми, убав разговор направивме, ни вети дека околу нова година ќе дојдат сензорите, но да не оставиме на ветување само да биде. Да. Тој период беше навистина потежок, бидејќи границите ни беа затворени, сите бевме во локдаун. И тој период навистина ми беше тежок и гликемијата ми варира, постојано имав хипергликемија. Но сега, еве, повторно ја следам онлайн настава поради истата причина. Задоволна сум од професорите на онлайн наставата и сакам да продолжи така се дока заврши пандемијата, да не го загрозам своето и страх. Емисијата ја продолжуваме со вест за фестивалот на медот кој се одржа изминатава сабота во Тетово. Сдруженијата Градот на пчелите и Полошки мед во соработка со Факултетот за прехранбена технологија при Универзитетот во Тетово го организираа третиот меѓународен натпревар за квалитет на мед Тетово Honey Awards 2021. Оценувањето на квалитетот го прави посебна меѓународна комисија. Тие го оценуваат вкусот, аромата и изгледот на подготвениот мед. Дритон Дикена од Сдруженијето Градот на пчелите вели дека земените примероци одат во лабораторији на Факултетот за прехранбена технологија и неколку недели се анализираат микробиолошки. Инаку и годинава учеството беше масовно. Имаше над 350 пчелари од 22 земји во светот. Пчеларите велат дека се чувствуваат загрозени од климатските промени и употребата на пестициди од страна на земјоделците. Да подсетиме дека на 31 октомври започнува 26-та конференција за климатски промени, COP26, која годинава ќе се одржи во Глазгов, Шкотска. На оваа конференција се очекува светските лидери да се договорат за намалување на емисиите на стакленички гасови. COP26 е важен планетарен настан, бидејќи доаѓа 5 години по потпишувањето на Парискиот договор за климатски промени,
на кој беше договорено да се ограничи глобалното затоплување до 1,5 степени. Во првите две недели од ноември ќе се расправа што е постигнато во изминативе 5 години, но треба да се договорат и конкретни планови за постигнување на целите од Парискиот договор. За да се постигне било каков договор на оваа конференција, потребно е да се планира формирање на финансиски фонд за климатски акции кој ќе биде подржан од развиените земји. Овие финансии треба да им помогнат на најсиромашните земји во светот да се соочат со предизвиците за намалување на емисиите на стакленички гасови во атмосферата. Емисијата ја продолжуваме со уште една вест поврзана со климатските промени, а која што ни доаѓа од Франција. Париз ќе го зголеми бројот на велосипедски патеки во градот и ќе ги зголеми местата за паркирање велосипеди. Ова е најавено со велосипедскиот план за наредните 5 години. Според Forbes, постојниот план од 174 милиони долари станува се посмел со секоја ажурирање. Новиот план е во вредност од 290 милиони долари и се очекува тој да вети одржување на велосипедските патеки во текот на зимата, така што снегот ќе биде исчистен од нив. Со планот се предвидува зголемување на бројот на паркинг места за велосипеди во Париз за 30 илјади, како и 1000 дополнителни места за карго велосипеди. Тие ќе се постават на местата на досегашни паркинзи за автомобили, а ќе има и 40 илјади места за безбедно паркирање велосипеди во близина на железничките станици. Во продолжение следи вест за изложбата од Inbox во Плоштад, која што беше организирана од Центарот за еднакви можности Бубамара. Станува збор за пораки што представуваат сексуално вознемирување, кои младите девојки од Тетово и Гостивар на возраст од 18 до 25 години ги добиваат секојдневно онлайн. По изложбата на ваквите вознемирувачки содржини на почетокот од октомври во Тетово, поставката беше представена и во Центарот на Гостивар. Изложбата се реализира во рамките на кампањата СИИН. Изложбата денеска се вика од Inbox во Плоштад. Ние сакавме сите да може да ги видат пораките што девојките ги добиваат во социјалните мрежи. Нашата цел е да ги мотивираме и охрабриме девојчињата за да може да пријават малтретирање во социјалните медиуми. Од оваа организација реализира и едно истражување со 208 девојки од Тетово и Гостивар, каде што се покажа дека 65,6% од анкетираните девојки кажа дека примиле пораки од мажи кои содржат разни форми на сексуално вознемирување, говор на омраза, закани и навреди. Ве подсетуваме дека во соработка со издавачката Куќа Култура имаме распишано конкурс за краток хорор расказ во пресрет на празникот Халоуин или Ноките на вештерките. На конкурсот за најстрашен краток расказ може да учествуваат сите млади лица на возраст од 16 до 29 години. Трудовите треба да бидат ваши и оригинални, односно не треба да бидат преземени или копирани од веќе објавени приказни во домашни или странски медиуми. Во расказите треба да доминираат морничави и мистериозни случувања во кои се опишува надприродното, необјаснивото и непознатото знаење. Расказите не треба да бидат подолги од 100 реда и треба да бидат напишани на македонски литературен јазик. Истите ги испраќате на адресата info@meta.mk најдоцна до утре, петок, 12 часот напладне. Кратките раскази ќе бидат оценети од комисија составена од уредници во новинската агенција meta.mk и издавачката Куќа Култура. Авторите на трите најдобри и најстрашни раскази ќе добијат ваучери од страна на Култура. Повеќе информации за конкурсот може да најдете на Instagram профилот ctrl.zmk или на веб страницата на Мета. А за крајот на денешната емисија ја споделуваме веста за новата сензација во зоолошката градина Скопје – раѓањето на малиот мармозет. Бебето мармозет се роди на 26 септември и тогаш тоа беше со големина на ногт. Кога се роди, вработените во зоолошката градина рекува дека е толку мал што тешко може да се види дури и на камера. Но тој денеска веќе е доволно израснат за да позира пред камера со неговите родители. Инаку мармозетот е еден од најситните мајмуни на светот. Неговото тело тежи околу 100 грама и е долго во просек околу 13 сантиметри. Со оваа вест ја завршуваме денешната епизода на Шорткат. Можете да не контактирате во секое време на нашиот профил на Инстаграм, каде што можете да ни предложите теми за предстојните епизоди на емисијата. До следната епизода на Шорткат информирајте се преку рубриката за млади CTRLZ на meta.mk. Се гледаме следната недела во истото време, четврток, 19 часот. Поздрав!